Почитуван подпредседател, почитувани колеги пратеници, сакам да изразам благодарност до претходниот дискутант за критизерскиот настап спрема владата и работењето на оваа власт, во која што и тој самиот е активен учесник и чинител. Во мојата реплика сакам да го искажам и мојот став во делот на гласањето. Да, ќе гласам и ќе ја поддржам стратегијата која што е поднесена од ваша страна, госпоѓа председателка. Но мораме овдека и да споменеме некои работи. Ова не треба да не боли, за ова не треба да се лутиме. Во информацијата од Transparency International во својот последен извештај констатира на тамошен пат, господине претходен дискутант, во рангирањето за борба против корупцијата на Македонија, каде што сега сме на 111-тото место, веднаш после Косово и Албанија. Тоа нели е срам за Република Македонија. Амбасадорката на Америка, Брнс, ни порача дека корупција ги руши сите врзиви елементи на нашето општество, меѓусебната доверба, довербата во правдата и довербата што треба да ја градиме, раснеме и модернизираме нашата економија. Борбата против корупцијата, вели Брнс, останува критично важна задача за Македонија и фокус на стратешко партнерство меѓу Америка и Македонија. Во вашиот извештај во делот на стратегијата, госпоѓа председателке, велите дека најризични области и сектори во оваа стратегија се дефинираат јавните набавки и вработувањата. Се согласувам потполно. Ние, како современици овдека во делувањето на политичкиот живот во Република Македонија, како состав во парламентот на Република Македонија, сите ние треба да се вградиме во борбата против корупцијата и криминалот. Затоа ние како пратеничка група ќе ја поддржиме оваа стратегија на Државната комисија за спречување на корупцијата. Кога велевте, господине претходен дискутант, дека има широк простор за корупција, ќе ве потсетам за една работа. Нели информациите дека за едно вработување се земат средства во износ од 4 до 5.000 евра во Кавадарци, за вработување во МВР, нели е простор за корупција? Проверете ја таа информација. Нели е корупција или простор за корупција поставувањето на Кацарска за уставен судија на Република Македонија? Помош од народниот правобранител тогаш побарали семејствата на обвинетите. Ја завршувам мислата. Според нив, судијката правила груба повреда на постапката кога кон гаранцијата ја додала и мерката притвор, бидејќи обвинетите редовно се јавувале на судењата, никој од нив не се дал во бегство, не го повторил или пак кривичното дело. Не е донесена правосилна судска одлука со која осудениот може да ја отпочне да ја издржува затворската казна. Дали знаете колку детски соништа се уништени со однесувањето на Кацарска? Нели е ова простор за испитување од страна на Државната комисија за системска корупција? Ве поддржувам уште еднаш, господја председателка, и ќе го гласам стратегијата, ќе ја гласам стратегијата. Благодарам, председател.